Во моментот, владата и ВМРО и коалицијата имаат составено и имаат едно силно јадро на исклучително квалитетни луѓе во делот на економијата, но и не само во економијата, и во делот на безбедноста, и во делот на земјоделието, и во делот на сите други сектори во Република Македонија. Ваква концентрација на искусни, полни со знаење и квалитетни кадри досега на политичката сцена на Македонија немало концентрирани во една влада. Затоа што ние несебично ги отворивме вратите за најдобрите, да помогнат на Македонија, а со тоа да помогнат и на ВМРО-ДПМНЕ, помагајќи на Македонија и на македонскиот народ и на сите граѓани на Македонија. Тоа е најголемата помош за ВМРО-ДПМНЕ, затоа што тоа народот го цени. Секој еден решен проблем, секоја една реформа, секој еден проект, секое едно дело, независно дали го спровел еден или друг, ако е под раководната палка на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, јасно е дека граѓаните сосема добро знаат од каде доаѓа главната енергија за придвижување на работите, решавање на проблемите и напредокот во Република Македонија. Затоа ја добиваме довербата и затоа на 27-ми очекуваме двојна победа. Драги пријатели, во изминатиот период работевме тимски. Владата, заедно со претседателот Иванов, заедно со пратениците, заедно со градоначалниците, градоначалникот на Скопје, Коце Трајановски, градоначалникот на Аеродром Ивица Коневски, сите други градоначалници, тоа е нашиот стил на работење. Силни индивидуи, а тимско работење. Ако не се силни индивидуите, тимското работење многу нема да помогне.